Смет до гуша, диви депонии, смрдеа, хаос со автобуси, а како капак шофер на ЈСП е обвинет за несреќа во која загина 17 годишно момче. Скопје тоне, а градоначалничката Данела Арсовска пере раце. Соочена со заканата дека може да и бидат одземени ингеренциите на јавните предпријатија, наместо да се фати за работа, влеза во отворена војна со владата и премиерот. Тие биле виновни за хаосот во кој се дави главниот град откако е дојдена на функцијата. По прозивката од премиерот дека нешто итно мора да се преземе во Скопје, таа одговори со контраобвинување. Владеачката партија вршала политички терор, како и секогаш таа бега од јавни настапи, па одговорот го испрати во писмена форма. Апелираме да се стави крај на политичкиот терор и сега како одговор на владеачка партија Мицкоски да преземе одговорност за состојбата во главниот град, за кој најзаслужи се советниците и членовите на управните и надзорните одбори на градските јавни предпријатија. Со други зборови, Арсовска, која како функционер стана рекордер по поставувањето и именувањето на директори по јавните предпријатија, сега ги обвинува управните одбори дека биле виновни за нивното нефункционирање. Тврди дека имале план за вработување, за набавка на нови контейнери, машини, дрвја, зеленило, автобуси и резервни делови, но не можела да ги спроведе. Кој е како Данела Арсовска, седи, добива плата и провизии, а владата ги плаќа ратите за автобуси кои Арсовска не е способна да ги плаќа. Реакцијата на Арсовска следи откако владата на инсистирање од скопјани на кого им е пукнат филмот од состојбата во градот, побара од неа да се фати за работа за која е платена. Во спротивно, можно е да и се одземат ингеренциите врз јавните предпријатија. Алармантна е состојбата, повиците, алармантните повици стигаат до владата, го слушаме гласот на скопјани и од тоа што можам да кажам е сега за сега дека ова е повик до институциите кои што се под ингеренција на градот Скопје да се вршат работата за која што се платени. Во спротивно, ќе мораме сериозно да ги разгледаме можностите за одземање на тие ингеренции и да можеме како влада да се справиме со ова кое што денеска се случува. Инаку, Арсовска важи за еден од најлошите и најнеспособните градоначалници на Скопје во поновата историја. Таа постојано е критикувана од граѓаните затоа што за време на нејзиниот краток мандат главниот град целосно тоне. Во периодот од кога е дојдена на власт има направено речиси 40 кадровски промени. Главно менува луѓе кои пред тоа самата ги поставила. Нема населба која не смрди на смет затоа што не се празнат редовно контейнерите, а диви депонии никнуваат на секој чекор и умираат животни во зоолошката градина, која пред таа да стапи на функција беше една од главните атракции во Скопје. Состојбата со ЈСП е посебна приказна. Таму секој ден е нова авантура. Не само што нема доволно автобуси, тука и се случуваат несреќи, кои кулминираа со првата жртва. Шоферот ова јавно предпријатие е обвинет дека предизвикал несреќа во која животот го загуби 17 годишно момче.